Граѓаните јасно ја искажаа својата волја на предвремените парламентарни избори и ги повикувам пред се политичките лидери да ја почитуваат, истакна денеска на пресконференција лидерот на СДСМ Зоран Заев, која се одржа пред Собранието на Република Македонија, каде се обрати заедно со кандидатите за пратеници од редовите на партијата. Според Заев, парламентот ќе ја штити и спроведува волјата на граѓаните на Македонија. Сите партии мора да ја почитуваат јасно искажаната волја на мнозинството граѓани на последните избори за промени. Посебна одговорност имаат лидерите на партиите, кои не смеат да помислат заради финансиски, коруптивни понуди или водени од лични или теснопартиски интереси, да не ја испочитуваат волјата на граѓаните. Во Македонија, граѓаните, независно на која етничка заедница припаѓаат, јасно се определија за реформи. Обврска на сите партии е да се посветат на реформите, што ќе значат унапредување на квалитетот на животот на луѓето и отварање перспективи за нив и за државата. Заев порача дека Македонија има европски устав кој ќе биде почитуван. Според него, во уставот и законите е дефинирана употребата на јазиците. Со овие постигнати вредности и со целосно имплементирање на Охридскиот рамковен договор од секој аспект, Македонија има силен ветар во грб за да се посвети на потребите на граѓаните. Никој нема право, ни поради страв од промените, да ги спречува и да се заканува. Лидерот на СДСМ исто така посочи дека нема да биде дозволено да се наштети на било кој граѓанин на Република Македонија, а исто така нема да биде загрозена ниту иднината на Македонија во Европската Унија и НАТО.